Бројките рекордни, нови мерки нема да има. Здравствените власти не планираат дополнителни рестриктивни мерки за заштита од ширењето на омикрон варијантата, иако земјава се наоѓа во нов бран на COVID-19. Според министерот за здравство Беким Сали, кој вели дека откако е дојден на функција, секој ден му е посветен на борбата против пандемијата, има благо зголемување на бројот на хоспитализирани и благо намалување на бројот на новоинфицирани. Затоа, вели тој, нема нови, но нема ниту укинување на веќе постоечките рестриктивни мерки, вклучувајќи ги и ковид сертификатите. Според епидемиолошката состава која што ја знаете во државата, многу мал број на вакцинирани, се уште сме, го тераме пикот, благо покачување, меѓутоа се уште продолжува пикот на четвртиот бран, не можеме да зборуваме за намалување на рестриктивни мерки. Утре, кога започнува второто полугодие, Комисијата за заразни болести ќе одлучува за скринингот во училиштата, кој ќе покаже дали има потреба од интервенции во однос на одвивањето на наставата. Проверката ќе се одвива преку центрите за јавно здравје. Дел од лекарите се сомневаат во веродостојноста на PCR тестовите и велат дека овој вид тестирање често дава лажна слика за заразените од COVID-19. Ако се најде кај некој било какви нели наоди во однос на тој PCR за кој што стопати сум дала изјава дека не е специфичен и дека лови сегменти од таа RNA, а сите вируси имаат RNA, така да врз основа на тој PCR се пишува дека се пациентите позитивни на корона. Македонија е среде пикот на четвртиот бран на COVID-19. За една недела регистрирани се речиси 12.000 ново заразени, а во истиот период починаа 165 пациенти, што земјава ја рангира на седмото место по смртност од COVID-19 во светот.